Над 50% од населението во општина Тетово има примено две дози вакцина, информираат од Здравствениот дом Тетово. На два пункта во градот граѓаните може да примат вакцина за заштита од COVID-19, во поранешниот дом на Арама и во просториите на Центарот за култура Тетово. Се работи како и предходно во две смени. Со текот што помина, значи и поголемата заинтересираност, постигнавме доста солидна бројка, мислам ние како институција која сме одговорна за вакцинацијата, сме поприлично задоволни, бидејќи во општина Тетово со две дози се вакцинирани скоро 53% од граѓаните над 18 години или 51% од над 12 години што имаат право за вакцинација. Поради таа бројка и интензитетот е намален, бидејќи поголем дел од граѓаните се вакцинирани, оние кои што престојуваат тука, бидејќи сите знаеме дека не се сите тука, имаме граѓани кои што е на привремена работа во странство и тие се вакцинирале, предпоставувам, таму, а се влегуваат во нашиот просек. Во моментово здравствен дом не функционира пунктот поради намалена заинтересираност, значи функционираат два пункта, значи Центарот за култура и Домот на Арама или сега музеот. Според вас е тоа доволно, така работат? Да, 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 работаат во две смени и мислам дека е сосема доволно за моменталната заинтересираност. Ако има потреба, значи ние имаме спремни повеќе пунктови. Вакцини има доволно според потребите, а има и количини доволни за ревакцинација врз основа на примената прва доза, додава директорот на Здравствен дом Тетово. Во моментов за примање прва доза, обезбедени се вакцините на Pfizer, кои се аплицираат и за трета доза.